Непочитувани странски амбасадори и кале, абе, шо не направивте во изминативе 30 години? Не ја урнисавте земјата, бе. Која единствена со Словенија според Бадентер по распадот на Југославија исполнуваше услови да биде држава. Вашите интереси, вашата колонијална политика прво ја уништи Југославија, по која сега немаме потреба да плачеме, било некогаш. Ама кажувам факти, дека беше држава која многу пред Европската Унија беше Европска Унија. За потоа да ги признавате и форсирате државите кои беа фалични, како еден наш сосед, а за оваа држава да измислувате се разни услови спротивни на меѓународното право. Се како продолжеток на вашите политики од пред Првата светска војна, земјава да ја нема, народот и јазикот да не постојат, територијата да ја подарите на околните држави. Зошто? Затоа што се плашите од македонството. Се плашите од првиот и оригинален глобализаторски концепт кој признава и вери и нации, иако се победени, ги прима и инклузира нивните обичаи и создавате една голема култура. Тоа е тоа. Се плашите од македонската култура, од македонското битие, од македонскиот јазик, кој е меѓу најстарите во светот, затоа со примена на сила и тројански коњи го одземате и елиминирате. Ама јал наш сте, бе, многу ќе се заебете. Е, па, другари, дик, дик, па преку дик. Или што би рекле ние македонците, мој, мој, па преку мој. Е, па, тука ни се качивте. Преку Стојко Вранковиќ од вас. Доста ни од вашето паламудење, сменете ова, сменете она, сменете ги гаќите, наопаку сте ги облекле, Европа бара ова, Европа бара она. Лап, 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 Евростап. Не бара таа ништо, бе. Само купува време. А додека купува време, ни инсталира 15% малцинство за апсолутен владетел на државава и создава трета албанска држава на Балкан. Може и четврта со онаа, нели, од Црна Гора, ама да не збориме за тоа. Дозволува да крадат, да корумпираат, да загадуваат, да ни ги продаваат интересите, јазикот, нацијата, народот, името, се за да се удоволи на плановите за снемување на оваа држава. Тие ве слушаат, а вие ги поддржувате во сите нецивилизациски проекти кои ги спроведуваат кон овој домицилен и мнозински народ. Македонија е создадена за македонците, како што Србија е создадена за Србите, Хрватска за Хрватите, впрочем и Албанија за Албанците. И баш и Панко Брашнар во својот манифест за основ напиша: „Ова е остварување на вековниот сон на македонскиот народ да има своја македонска држава“, што беше, нели, во склоп на Југославија, но беше македонска. Да, да, не господа од Европа и калето. Мој, мој, па преку мој. Ова што го направивте не можеше ни Опенхајмер да го создаде. Таткото на атомската бомба, ако некој не чул кој е Опенхајмер. Му опром и на Опенхајмер, што измисли атомската бомба. Е, вие создадовте атомска бомба на Балканот со невидена моќ. Толку не угнетовте како народ и култура со промена на името, со тргање на се македонско со помош на вашите квислинзи и толку не забивте во тесен простор што меѓу народот врие, гневот се собира во душата на секој македонец, но и на македонските граѓани и расте како атомско јадро со секоја неправда и криминал што ќе го направи ДУИ и нивните партиски орди инсталирани во секоја пора од македонскиот живот. И немојте многу да јадете кромит. Драчевски кромит од тој крупниот комадинава. Не се тие орди. Тоест, не се тие орди таму влезени демократски со конкурс, со оглас како најдобри, туку подмолно, со наредба од партија, со секој тепач рекетар кој го гледаме на црните хроники секој ден и кој си оди дома неказнет, од земјава си заминуваат илјадници млади заради таквите. Но, не господа од Европа и кале, вие тоа го сакате, заедно со вашите слуги од СДС, чија омилена, овај, класична композиција е Лап, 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 Евростап. Евростап, лап, лап, лап. Сакате да ги избркате Македонците, да можете да населите овде афганистанци, сирици, палестинци, тука. Истите кои ги ојадивте и ги уништивте до коска со вашите политики, што им ги опустошивте државите. Тоа ви е вас големиот план. Која Европа, кои преговори, кое членство, па на секој нормален од страна му е јасно како бел ден дека вашата расипана политика никогаш нема да ги внесе Албанија и Македонија, а Србија само ако го признае Косово би можела, нели, да влезе. Бидејќи Русија, многу бе добро, Русија, ао, ао, Русија како ве напучи, ао, Путин како јако ве напучи со анексијата, нели, на делови од Украина. Ама си го баравте. Си го баравте, затоа што 30 години претходно дозволивте некои други да одзимаат територии на некои други држави на Балканот, да ги сецкаат, да ги делат. Тогаш ви беше тоа многу океј, многу забавно. Е, сакате вие држава, пошто сте наше милениче, еве ви држава. Ама чекај, таа е дел од некоја друга држава, правно, овој, правно, формално. Нема врска, еве ви држава. Ама Путин ко ве напучи, ви дојде малку мука, почнавте вака да ги држите очите да не ви испаднат. Абе, не бидете pussy lovers. Ове, вие не сте pussy lovers, него ајбе, не бидете чкици кои цвикаат од Русија и кажете отворено зошто Македонија и Албанија никогаш нема да бидат во Европската Унија. Не дај Боже, па Босна и Херцеговина. Ајде бе, кажете, нека ве слушнат вашите сојузници албанците, кажете им во очи зошто никогаш нема да влезат во ЕУ. Абе, кажете им бе, а? Ви текна? Е, па затоа, а за ова што ни го правите нас, само ќе ви го кажеме на овој начин. Не че мочи ове ночи. Кога гневот кај Македонецот ќе дојде до коска, никој не гарантира што ќе се случи. И не драпајте многу, мадина, не се фолирајте. Ова не е закана, ова е констатација, анализа. Анал? Лиза. А вие многу добро тоа го знаете, ама вие, овај, ги лажете, нели, вашите властодржци и наредбодавци. Велите се супер во тачевските потемникови села, потемкинови села. Сега ќе ја заебе опозицијата и пак ќе биде премиер, така вика. И ќе дорастури што има да се дорастури. Ама финти како тие со пасошите и личните карти имало и досега, па го јаделе немиен. Историски пробале дужина пати, не ослепувале, не набивале на кол, пробале Срби, Грци, Бугари, Германци, пробале да не стаат под свое, ама тешко одело тоа. Мој, мој, па преку мој. Не твој, мој. Е, кога ќе дојде до гуша, мој, некој ќе го јаде, мој. Така е кај македонците. Како беше она нашата позната песна, хит што беше: „Шарала, шарала, сама си го барала.“ Е, ово.